Државниот просветен инспекторат ти даде рок од 8 дена на рецензентската комисија да ја формализира процедурата и истата да ја доуреди, постапувајќи согласно Законот за високо образование, статутот и правилникот за работа на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Ова е епилогот од моредниот инспекцијски надзор во кој се констатирани неправилности во делот на критериуми за избор во звање за научните области финансии, сметководство и менеджмент. Тројцата засегнати професори денес беа воздржани за коментар по однос на оваа одлука, зашто истата се уште не ја виделе лично. Ќе мора прво да го видам решението за да можам исто да го искоментирам. Нашето барање беше јасно, значи да се постапи согласно законот, односно тројцата колеги кои имат позитивни рецензии до 2 август да бидат избрани во повисоки звања, односно да бидат избрани во вонредни професори. Ова значи дека професорите штрајкот нема да го прекинат. Кога не добиеме решение со кое ќе се констатира дека одлуката на научниот совет е нелегитимна, односно незаконита, што значи повторно да се врати на гласање на научен совет рецензиите кои што се предложени од страна на рецензиските комисии, ние продолжуваме со штрајкот со глад. Без коментар во однос на решението на просветниот инспекторат денес беа и од Штипскиот универзитет. Оттаму уште еднаш потенцираа дека со конкретен став ќе се огласат откако ќе го добијат извештајот на просветната инспекција. Во моментот Државниот просветен инспекторат делува и ја констатира постапката за избор на професорите на економскиот факултет. Универзитетот се уште нема добиено решение дали е нарушена постапката и ако е како да постапи. Оттука, во моментот кога ќе се добие решение, Универзитетот Гоце Делчев ќе постапи согласно насоките на Државниот просветен инспекторат.